Користејќи метални шипки, неколку стотици демонстранти од синдикатот ПАМЕ, поврзан со грчките комунисти, во вторникот влегува во Министерството за труд во центарот на Атина. Грчката влада треба да воведе законодавство кое би можело да ја ограничи зачестеноста на штрајковите во земјата, што ги разгневи синдикатите, оценувајќи дека штрајкот е неприкосновено право на работниците. Илјадници демонстранти се собраа пред Министерството, истакнувајќи транспаренти, Министерство за Европска Унија и Меѓународен Монетарен Фонд и рацете подалеко од штрајковите. Тоа е работничко право. По влегувањето во зградата, десетици демонстранти се пробија низ кршеното стакло до 8-миот кат, каде што се соочија со Министерот за труд, 32-годишната Ефија Ахтиоглу. На την πάρετε τώρα αμέσως πίσω, να πάρετε αμέσως πίσω σήμερα το νομοσχέδιο. Γιατί πρέπει να ξέρετε και είστε και νέος άνθρωπος ότι για την απεργία, για το δικαίωμα της απεργίας έχει χυθεί αίμα. Οι πατεράδες μας έχει σαν αίμα. Та очигледно вознемирена изјави дека нема да го стори тоа. Станува збор за амандманот за зголемување на кворумот за синдикатите да гласат за одржување штрајк. Овој амандман е вклучен во омнибус законот за реформи што се поврзани со финансиската помош, што левичарската влада го поднесе до парламентот. Димос Кумбурис вели. Сега ерхете и киверниси е тути на каторгиси то дикеома по ехи о ергазоменос на драси логика, να αγωνίζεται απέναντι στο κεφάλαιο στους τραπεζίτες το δικαίωμα στην απεργία. Δεν θα τους το επιτρέψουμε. Ευρωπαϊκή Ένωση και η Μεγιονάροδνη от Μονέταν Εμφόντ για σπάσια Γκρτσία от Μπάνκροτ поради огромниот долг, но во замена побараа строги мерки на штедење. Дел од нив се и промените во Законот за работни односи. Пратениците се очекува да гласаат за реформите пред состанокот на министрите за финансии на Еврозоната на 22 јануари, кои ќе го проценат напредокот на земјата во борбата за добивање помош од доверителите.